Од троецот лидери во првата фудбалска лига за жени, екипата на Младост Еднина С е најмала и најскромна, но тоа не значи дека е со најмали амбиции кога е во прашање борбата за шампионската титула. Понесени од минатогодишниот успех кога играа во финалето за Купот на Македонија и се рамо до рамо со ЖФК Кочани и Тиверија и Статов од Струмица, првите луѓе во клубот во зимскиот преоден рок завршија одлична работа со ангажирањето на нови засилувања и тоа на клучните позиции во екипата. Имаме вкупно 5 нови засилувања. Тоа се Ширета Брахими и Маја Станковска. Тоа се, да кажеме, ветеранки во женскиот фудбал, поискусни играчи. Даниела Ристеска и Драгана Салтирова, кои се повратници од Албанија, и Милка Голубович, која ни доаѓа од женскиот фудбалски клуб Билјан Извор од Охрид. Се засиливме и таму најповеќе каде што бевме и најтенки, значи во одбранбените редови и средниот ред. И ние сме задоволни од засилувањето, само нека ги послужи здравјето, ја мислам дека ќе дадат многу за нашиот клуб. Во отсутство на противници, во неделата екипата одигра контролен надпревар со машката екипа, член на Обштинската лига. Со цел по напорните кондиционни тренинзи, фудбалерките да поиграат со топка. Веќе ние сме во фаза на тактичко спремање на екипата, тие физичките, тешкиот дел подготовките веќе го поминавме, тренирајќи два пати на ден. А значи еден тренинг правевме тука на игралиштето, вториот тренинг вечерен беше во спортската сала во средното училиште Гошо Викентиев. Така да сега технички, тактички се подготвуваме. На 16 февруари комплетната екипа на Младост Еднина С заедно со заселувањата ќе гостува во Благоевград, Бугарија, каде ќе ги одмерат силите со тамошниот праволигаш. Ова гостување ќе биде искористено за воспоставување долгорочна соработка. Па веќе соработката е веќе направена, значи тие сега се спремни да ни возвртат еден надпревар тука, а ако има повеќе заинтересирани екипи може да се направи еден турнир што ќе биде исто така добро и за публиката и за самите екипи да се, мислам, да се дружат и да се повеќе да се спремаме. Женскиот фудбал во Бугарија не исто рамниште со нашиот, ја мислам дека и ќе биде надпревар со изеначени екипи. Младост Еднина се уште не го собрала комплетниот играчки кадар за да се видат можностите и да се работи за уигрување. Меѓутоа, никој во клубот не се сомнева дека напролет екипата ќе биде многу посилна и поубедлива, особено во дерби над преварите.